Како што стојат работите, џабе ќе не се скапи автопатиште и тунели под Шара, џабе спортско-рекреативни центри по планините, џабе акумулација од милиарда евра кога државата ни се празни како буре без дно. Ќе одговора ли некој во Македонија на прашањето колку е поразителен и загрижувачки податокот дека само во 2022 година дури над 53.000 граѓани од нашата држава се преселиле речиси неповратно и тоа само во Германија. Тоа е речиси двојно повеќе од оселувањето во 2021 година кога ни избегале 32.000 граѓани, а бројките за другите земји го прават проблемот уште посериозен. Поред последниот попис од 2022 година во Германија живеат 222.000 македонски граѓани кои настојуваат да се создадат услови за постојан престој и живот во најразвиената економија во Европа. Тоа се значително повеќе од 10% од вкупното население во државава. Македонците претежно ги одбираат Берлин, Штутгарт, Хамбург, Хановер, но и други области каде што се сконцентрирани најголем број граѓани на Македонија во Германија. Официјални податоци за тоа колку македонски граѓани заминале во Германија од почетокот на оваа 2023 година се уште не се објавени, но додека има млади, бројките уште повеќе ќе се зголемуваат.